Законот за локална самоуправа на Република Македонија, ја отворам седмата вонредна седница на Советот на општина Могила, што се одржува денес на ден 11.1.2022 година со почеток во 14 часот. Констатирам дека се присутни сите 11 советници и Советот го има потребното мнозинство за полноважно да одлучува. Согласно член 40 од Законот за локална самоуправа и член 17 од Статутот на општина Могила, советниците гласаат за оправданоста на причините за свикување на вонредна седница без претрес со мнозинство гласови од присутните членови. Кој е за? Оправданоста едногласно е усвоена. Го предлагам следниот дневен ред. Предлог 1, точка 1, предлог решение за именување членови во Општинскиот штаб за заштита и спасување во општина Могила. Точка 2, предлог одлука за настаната штета од природна непогода земјотрес во општина Могила. И точка 3, предлог одлука за формирање комисија за процена на штета од природни непогоди и други несреќи. Дневниот ред го ставам на гласање. Кој е за? Дневниот ред е усвоен едногласно. Пред да преминеме на точка 1, ќе имаме пауза од 5 минути да се состави комисијата за верификација.